Инвестиција од 35 милиони евра и вработување на 100 луѓе. Премиерот Мицкоски од Вашингтон најави ново вложување на американската компанија Ваптек. Фирмата која работи во кругот на поранешниот металски завод Тито ќе ги проширува капацитетите преку изградба на нова фабрика во технолошко-индустријско развојната зона Бунарџик. Во новите погони ќе произведува сопирачки за шински возила наменети за извоз на странски пазари. Мицкоски вели дека оваа инвестиција и претходните најавени се доказ дека новата влада ја менува инвестицијската клима во земјава. Тоа значи дека ќе имаме зголемен извоз, тоа значи дека ќе имаме позитивно влијание врз бруто домашниот производ. Она кое што представува главна врска и фокус и посветеност на нова влада е економијата и борбата против криминалот и корупцијата. На овој начин сакаме само да покажеме дека носејќи инвестиции практично ние покажуваме дека ја менуваме климата во Македонија, нешто кое што досега беше навистина збунувачки за граѓаните, но и не само за граѓаните, туку и за инвеститорите, и не само за странските, туку и за домашните. Компанијата Ваптек ќе го има мојот личен фокус. Мицкоски во Вашингтон имал средба со извршниот потпредседател на Ваптек со кој разговарале не само за ова, туку и за наредни можни вложувања и проширување на капацитетите. The specifics of that were to expand our existing manufacturing footprint. Разговаравме за можноста Ваптек да го прошири присуството во Македонија. Сакаме да се прошириме во Македонија со нов производствен погон. Инвестицијата би била близу 35 милиони евра, што значи дополнителни близу 100 нови работни места. И поранешниот директор на зоните Јован Деспотовски ја поздрави веста за инвестицијата на Ваптек. Според него, добро е тоа што завршила голготата низ државните и судски институции. Тој ја пофали решеноста на владата да пресече за оваа инвестиција конечно да се случи. Ваптек во Македонија во моментов брои 370 работници. Корпорацијата Ваптек е водечки снабдувач на производи и услуги со додадена вредност за товарен и патнички и железнички превоз. Компанијата произведува делови за локомотиви, товарни вагони, патнички возила и опрема за производство на електрична енергија. Ова е трета голема инвестиција што ја донесе владата по онаа на Алказар Енерджи вредна половина милијарда евра и германско-белгиската Епсотех од 20 милиони евра.